СДС преку пратениците порачува дека е спремна на целосна партизација на државата. СДС со ова ги дели граѓаните на членови на нивната партија за кои не важат законите и сите останати граѓани за кои не постојат истите права. Ова се вика дискриминација, која СДС како партија до сега ниту ја демантираше, ниту ја осуди.